Денес чест ни е, значи, што со нас е тука претседателот на Централната комисија за спорт на ВМРО-ДПМНЕ и нашиот идол Борко Ристовски. Му благодариме за поддршката. Значи, заедно ќе гледаме да го извадиме спортот од калта во која што се наоѓа. Знаеме дека во Тетово сите наши спортски клубови имаат проблем со стадионите и со простор за тренинг. Ветуваме дека во наредниот период тие проблеми ќе ги решиме и ќе ги надминеме. Ние како Централна комисија и како луѓе од спортот ветуваме дека после промената и со добивањето на поголем број на советници, меѓутоа и по промената на власта која што следи во Македонија за многу брзо време, ветуваме дека спортот секаде во Македонија и во Тетово ќе го вратиме на патеките на кои што беше, да биде еден носечки столб на општеството во Македонија, нормално во Тетово и цела Македонија. Ветуваме дека ќе се фокусираме многу повеќе во Западна Македонија и инфраструктурно, меѓутоа и во инвестирање во млади луѓе, затоа што сепак на крај на денот тоа е иднината на оваа држава, иднината е еден од столбовите, кажав, е и спортот, така да ќе се држиме до тоа. Останува само единствено да дојде до промената на власт, да излеземе што поголем број луѓе, да му дадеме поддршка на Ангел и на советничката листа и да сите заедно оствариме уште една победа, за да можеме се она што ќе се договориме и што ќе го ветиме, го исполниме.